Кажам дека со огромно жалење ја примивме веста дека повторно продолжувате со оваа 13-та седница на Комисијата за прашањата на изборите и именувањата, каде што се уште обстанувате на вашата желба Љубомир Јовески да биде избран за уставен судија. Оваа сага за Љубомир Јовески трае веќе година и пол во оваа собрание и по последните прекршувања на деловникот, интерпелацијата која што ја покренавме против вас поради начинот на водење на оваа комисија, сметав дека ова веќе отиде во многу голема крајност и дека ако ништо друго, ако барем малце се зачувало достоинството и дигнитетот, ќе престанете со оваа комисија, ќе се повлечете од желбата за Љубомир Јовески да биде уставен судија, но не, еве сведоци сме дека денес продолжуваме. И мене навистина не ми е јасно зошто сте упорни во оваа ваша намера, ако пред само неполн месец, кога беше тука обвинителот Љубомир Јовески, на моето прашање зошто не се повлече од оваа негова аспирација, од оваа негова амбиција, ако се види каква е состојбата со судството и обвинителството, ако се види впечатокот на граѓаните, оценката која што има, ако ништо друго, би било доблесно истиот да се повлече од оваа трка за столче во Уставниот суд. И замислете, тој истиот ни даде на знаење и пред нас, а и пред целата македонска јавност, дека тој всушност не сакал да биде уставен судија, туку за кандидат за уставен судија сте го предложиле вие, пратениците, кои што верувале во неговиот капацитет, кредибилитет, дека тој се покажал во своето досегашно работење и тоа не било награда, туку едноставно така сте одлучиле дека не постои некој кој што е поспособен да седне на ова столче во Уставниот суд. Она кое што навистина го обележа 2022 година, а верувам дека ќе го обележи 2023 година, е нашата решителност дека сметаме дека дополнителна црна дамка и во судството, и во обвинителството, односно на Уставниот суд, ќе даде токму изборот на Љубомир Јовески за уставен судија. И затоа, уште еднаш, јас како заменик координатор на нашата пратеничка група, ќе ви речам дека ние ќе сториме се што можеме да го спречиме овој избор. Овој избор на човек кој што, верувам, има некаков договор со власта и верувам дека по секоја цена е решен да стане уставен судија. Дали сте вие решени, дали нешто вие должите и зошто продолжувате со оваа сага, ќе ви оставам можеби и на вас да ми одговорите. Меѓутоа, еве, јас во моето процедурално обраќање би сакала да ја потсетам целата македонска јавност за случувањата во собранието овие изминати 1,5 година. Имено прв пат седницата број 13 на Комисијата за прашања на изборите и именувањата беше закажана на 7.6.2021 година. Првото продолжение било на 21.7.2021 година. Второто продолжување било, речиси, една година подоцна, на 13.5.2022 година, кога всушност вие станавте председателка на оваа комисија. Тогаш се случи уште еден скандал во собранието, уште еден преседан во собранието, кога Фадил Зендели
беше тргнат од член на оваа комисија и истото беше сторено спротивно на деловникот. Понатаму, до денес имаме 22 продолженија со одредена динамика. Кандидатурите, односно биографиите на предложените кандидати беа дадени уште на почетокот. Од страна на опозицијата, односно од наша страна, беа предложени 6 кандидати за уставни судии и 3 кандидати за уставни судии со претходно склучен договор со власта, кој што, еве, гледаме дека обстојува до ден денес. Имено, по укажувањата од страна на ВМРО-ДПМНЕ, овие биографии беа поделени, односно беа распоредени, така што одевме со 2 од опозицијата, 1 од власта, за до денеска, односно до 5.12, да спротивно на деловникот, по ваше лично уверување и убедување, а не согласно одлука на комисијата, да ги пуштите претходните 2 уставни судии на пленарна седница и истите беа изгласани, се разбира, од страна на владеачкото мнозинство. Ке повторам, без записник на комисијата на прашањата на изборите и именувањата, кој се носи по завршување на седницата, беа ставени како точка на дневен ред 2 предлози на уставни судии и истите беа изгласани. Тоа се Фатмир Скендер и Татјана Васич Бозаджиева и истото беше сторено спротивно на деловникот, спротивно на воспоставена пракса и повторно со преседан овие 2 судии станаа уставни судии, беа наградени согласно нивниот склучен договор со власта. Продолжуваме денес на 31.1. со оваа точка и со расправата за уставен судија да биде, дебатирајќи по биографијата на Љубомир Јовески, меѓутоа не можам а да не ве потсетам, бидејќи очигледно сте заборавиле, на долгите сеанси, на зборувањето на 10 часа од страна на една наша пратеничка, Бети Стаменковска, зборуваше повеќе од 10 часа без право на пауза, спротивно на сите морални, човечки, етички особености кои што треба да ги има еден председател, не го заврши својот збор и до ден денес истиот не е завршен. Вие си дадовте за право да го скратите и ова основно човеково право на било кој член или заинтересиран пратеник кој што решил да дебатира на оваа комисија. И истото е сосема спротивност од претходното искуство кој што го има видено оваа собрание, а тоа е искуството кој што го имаме со председателот на собранието денес, а тогаш пратеник Талат Џафери. Талат Џафери молчел со денови, молчел со часови, му давале пауза кога тој ќе посакал, во исто време дури ја одлагале комисијата, се со цел да му се удоволи неговото право како пратеник да зборува, односно да молчи толку колку што тој има желба. Што значи ништо не е како што треба, меѓутоа вие сте решени, сте задолжени поради непостапување на обвинителот Љубомир Јовески за многу скандали, за многу криминали сторени од страна на представници на власта, за денес да продолжите со оваа комисија со цел истиот да биде избран за уставен судија. Јас не можам, председателке, да не ве потсетам на една интерпелација. Интерпелацијата е
право на пратениците, кое што им се дава согласно деловникот и начин на кој што тие ја изразуваат својата разочараност и своето незадоволство од постапувањето на еден председател на комисија. Ова наше право ние го искористивме и во моментот кога постапивте на веќе образложениот начин, од наша страна беше поднесена интерпелација. Замислете, интерпелацијата беше поднесена на 19.10.2022 година. Истата е ставена на 91-та седница, за истата има створено услови, меѓутоа до денес председателот на собранието ве штеди и не ја ставил на расправање. Имено се уште оваа интерпелација не го има видено светлото на денот и се уште оваа интерпелација стои како точка на дневен ред, за која што се надевам ќе се оствари нашето право да расправаме и да се докажеме кој постапува согласно деловник, а кој исполнува лични или партиски интереси. Јас ќе ја прочитам оваа интерпелација, затоа што веројатно и дел од пратениците се уште не ја виделе, односно пратениците на владеачкото мнозинство немаат ниту интерес да ја видат или да ја прочитат. Меѓутоа, еве, за да ве подсетиме дека се што правите како председател на оваа комисија има своји последици. Се врежува во мемуарите, се прави пракса која што не е согласно деловникот и истата во иднина може да биде злоупотребена. Јас сакам да им ја прочитам на колегите пратеници. До председателот на собранието, врз основа на член 72, став 1 и 2 од Уставот на Република Македонија и член 45 од Деловникот на собранието, ја доставуваме интерпелацијата за работата на председателката на Комисијата на изборите и именувањата, госпоѓа Марија Ѓоргиевска. Образложение. Сведоци сме дека владеачкото мнозинство од собранието, храмот на македонската демократија, направи собрание на нестручно и скандалозно работење. Имено секојдневно се соочуваме со несовесно работење со работните тела од страна на пратениците на владеачкото мнозинство, кое е спротивно на Уставот, Деловникот и законите. Последна во низата е председателката на Комисијата за прашања на изборите и именувањата, госпоѓа Марија Ѓоргиевска. Критиките наведени во најновиот извештај на Европската комисија за напредокот на Република Македонија за 2022 година за работата на собранието не ја поколебаа пратеничката да работи спротивно на деловникот. Председателката Марија Ѓоргиевска се одлучи да ги продолжи практиките на председателот на собранието со прекршување на Уставот и Деловникот, кои стана секојдневие на законодавниот дом. Имено, председателката на комисијата направи преседан, кој што не е виден досега од осамостојувањето на Република Македонија со доставувањето на нецелосен предлог за избор на судии на Уставниот суд до председателот на собранието при незавршена седница на работното тело, каде што се уште трае дебатата за останатите предлози. Ваков преседан досега не е забележан во работата на законодавниот дом. Пратеникот Марија Ѓоргиевска и во предлогот за избор на судии на Уставниот суд доставен до председателот на собранието, наведува дека расправата по точката е отворена и дебатата се уште не е исцрпена, со што потврдува дека овој предлог беше нецелосен и спротивен на Деловникот. Тоа е спротивно членот 128 став 1 од Деловникот, каде што е предвидено дека работното тело зазема став за секое прашање што го разгледува и поднесува и за што поднесува извештај
до собранието, односно работното тело ја нема разгледано точката 1, утврдување предлог за избор на уставни суди на Уставниот суд на Република Македонија на седницата број 13 на Комисијата за прашање на изборите и именувањето. Исто така, при доставувањето на предлогот не се занемарува ставот 6 на членот 128 од Деловникот, каде што е предвидено дека председателот на работното тело го потпишува извештајот и е одговорен за неговата веродостојност. Не е помалку важно да се напомене дека спротивно на Уставот и Деловникот, во својство на председател на комисијата, им беше одземено правото на процедурални забелешки на членовите и замениците на оваа комисија, како што се ограничуваше правото на збор на останатите заинтересирани пратеници, како и правото на пауза. Воедно, некои седници траеа со часови, без право на пауза, при што им беше ускратени основните права и потреби на пратениците и со самото тоа беше отежната работата на комисијата. Во образложението на предлог на одлуката, председателката наведува дека треба да се има во предвид траењето на комисијата, која се одржувала во долг временски период од 7.6.2021 до 5.10.2022 година, но не наведува дека од 21.7. до 21.7.2021 година до 13.5.2022 година воопшто не заседавала, и тоа не по вина на долгите дискусии на опозицијата. Поради овие причини, ние како пратеници од ВМРО-ДПМН и коалицијата, согласно Уставот и Деловникот на собранието, ја поднесуваме оваа интерпелација и бараме собранието да ја прифати истата. Сето ова што го прочитав во интерпелацијата се причините и зошто се пријавив денес на оваа расправа. Ме интересира кој член од Деловникот сега го употребувате за да продолжите со продолжение на оваа комисија, бидејќи Деловникот не предвидува да биде изгласан, односно да доставите некаков си записник самоволно, самоиницијативно, и потоа навидум наеднаш, откако се направи повторно притисок, да продолжите со расправата Љубомир Јовески да биде уставен судија. Не знам кај е Љубомир Јовески, можеби председателката знае и веројатно ќе ни каже, заради тоа што дури и самиот во своето излагање овде во ова собрание, кога го разгледувавме извештајот на јавното обвинителство на Република Македонија за 2021 година, рече дека истиот самиот не се кандидирал, дека тоа го сториле пратениците од власта. Јас денес сметам за доброто на борбата со корупцијата, за кое што давате изјави секојдневно. Јас лично верувам дека заради состојбата во која што се наоѓа судството, заради состојбата во која што се наоѓа обвинителството, заради 3% доверба во судството и 4% доверба во обвинителството, не знам како беа точно, да го повлечете овој предлог. Да завршиме денес со оваа расправа и да го вратиме достоинството на оваа собрание. Зошто зборувам достоинството? Заради тоа што со тоа ги понижуваме сите граѓани на Република Македонија кои што не веруваат во Љубомир Јовески. Самите кажале дека не веруваат. Вие да имате 97% незадоволство на целиот народ против една личност или една личност која е столб или прва личност во јавното обвинителство. И истите овие граѓани кои што вас ве гласале,
кажуваат дека не се задоволни од неговата работа и вие како пратеници повторно да се обидувате истиот да го сместите во столчето на Уставниот суд е недостоинствено, е неетички, е неморално и во исто време значи дека вас воопшто не ве интересира волјата на македонскиот народ. На македонскиот народ му е премногу од сите овие скандали за кои што читаме и гледаме секојдневно. Зарем ништо не ви значат реакциите кои што ги имаме за работата на судството и обвинителството од страна на нашите стратешки партнери, од страна на амбасадорката на Американската амбасада, од страна на сите амбасадори кои што до денес изјавиле свој став. Зарем ништо не ви значи изјавата на Грковска, на вице-премиерката за добро владење, која што е член на владата, која што е ваша сопартика и која што јавно излезе и кажа став дека не се согласува со тоа дека Љубомир Јовески треба да биде уставен судија. Па имавте плеада на изјави од страна на многу членови на вашата партија која што се согласуваат на фактот дека Љубомир Јовески не може и не сме да стане уставен судија. Со тоа само покажуваме дека продолжуваме по патот на кој што се тргнале, а тоа е бездната. Значи, додека не ја допрете нулата, тогаш нема да реагирате. Со Љубомир Јовески ја допирате нулата во довербата на судството и обвинителството. Уставниот суд нема да добие никаква вредност, ќе добие црна дамка кога ќе влезе во истиот Љубомир Јовески. Зарем тоа не ви е јасно на сите вас? Ние сме пратеници, избрани сме од народот. Некој нас не гласал заради тоа што имал доверба дека ние лично ќе гласаме, ќе зборуваме со сопствено убедување. Дали е сопствено убедувањето со кое што пратениците од властат за денес за прв пат не почестуваат дел од нив со нивното присуство, меѓутоа ниту еден досега не се јавил да го одбрани Љубомир Јовески. Ниту еднаш досега, ниту еден не се јавил да зборува како овој човек треба да стане уставен судија. Тоа значи дека не верувате, вие, колеги пратеници, во овој кандидат. Тоа значи дека и вие, молчешкум, се согласувате со тоа што јас го зборувам овде, и сите мои колеги пратеници, меѓутоа, вашата партиска наредба е посилна од вашето уверување. Сега кога ќе имаме избори, како ќе излезете пред вашите гласачи? И како ќе речете дека вие ќе гласате согласно сопствено уверување и убедување, согласно интересите на граѓаните и согласно интересите на Република Македонија? Кога еве ви пример дека тоа не го правите. Еве ви пример дека се страмите од еден кандидат за уставен судија како Љубомир Јовески. Човекот кој што со денови седи тука, кога има извештај за разгледување, и човекот кој што не дава одговори на ниту едно прашање. Човекот кој што ќе наполни 70 години уште малце. Имаме многу луѓе, многу истакнати правници, многу чесни, доблесни правници, професионалци, кои што ќе доликуваат на оваа функција уставен судија. Во вака осетливо време, во вака тешко време за македонската правда, за македонската демократија, за сето она за кое што се бориме, за борбата со корупцијата, вие повторно сте решени да го изберате Љубомир Јовески за уставен судија. И сега би ве прашала, го поканивте ли Љубомир Јовески на вчерашниот панаѓур, кој што го имаше власта за една година мандат? Затоа што, еве, целата македонска јавност во текот на вчерашниот ден виде една снимка каде што видно возбудени, радосни, се појавија на панаѓурот кој што го организираше оваа влада за една година власт можеме, не знам како беше тоа, и таму ги видовме претседателката на судскиот совет. Како се викаше претседателката на судскиот совет? Црвенковска. Не, Црвенковска.
Заборавив Дамева, Весна Дамева, така беше, Весна Дамева, од Кавадарци, по потекло. Ја видовме како насмеана во првиот ред на оваа влада се радува, ракувајќи се со премиерот Ковачевски, а веднаш до неа, на снимката, кој стоеше? Добрила Кацарска. Стоеше, стана, тие видно израдувани дека се присутни на еден ваков партиски настан на кој што присуствува целата влада, која што досега така добро работела, сработила, 3% и 4% доверба во судството и обвинителството, и тие така радосни на првиот ред го поздравија премиерот Ковачевски. Сега моето прашање е каде беше Љубомир Јовески? Ви се налути за тоа што не бил избран. И затоа сега вие денес продолжувате со оваа комисија со која што треба да го изберете него, за и он да седне до столчето до Кацарска. Тоа ли е поентата на оваа власт? Тоа ли е поентата на вас, колеги пратеници, само да аплаудирате во позадина на ваквите личности кои што еве се белек на нашето судство и обвинителство во кој што народот не верува? Мислам дека имате и вие доблест понекогаш да признаете кога сте сгрешиле. Затоа со уште неколку тези би се обидела да ве разубедам во тоа дека добро е за пратениците, добро е за собранието, добро е за граѓаните на Република Македонија, добро е за Република Македонија да го повлечете овој кандидат за уставен судија. Оние кои што беа избрани двајцата со амин од страна на претседателката, а не со амин на членовите на комисијата, беа избрани токму од вас и ние со тоа ништо не можеме да направиме. Меѓутоа, заеднички можеме да направиме нешто за овој кандидат. Да речеме, едноставно е. Пратениците се согласија дека помина предолго време, дека овој кандидат буди многу негативни чувства кај македонскиот народ, кај нашите гласачи. Пробавме, се обидовме, меѓутоа не успеавме. И едноставно е, ќе го повлечеме. Уставниот суд од декември месец сега има недостаток на уште еден уставен судија. Истиот треба да биде предложен во судскиот совет. Дајте нека предложат некој соодветен кандидат. Ќе отвориме расправа тука за некој кој што потекнува од судството, кој што направил резултати со своето работење. Нека биде и анонимус, меѓутоа да има дигнитет, кредибилитет, кој што ќе го представува Уставниот суд онака како што треба. И ќе продолжиме со расправа, и ќе избереме уште еден уставен судија, ќе го пополниме празното место во Уставниот суд, додека да се договорите кој да го пополни местото на Љубомир Јовески. Она кој што би сакала да ви го кажам е дека вие се обидовте да најавувате реформи, односно начинот на кој што би сакала да ве разубедам дека ова е правилното нешто што треба да го направиме, е катастрофалните резултати за овие 5 години ваше владење. Имено, како дојдовме до овој степен на корупција? Имаме измешани изјави на извршната власт и на судската власт, односно на правосудството. Еве 5 години се на власт СДСМ и апсолутно никаква реформа немаат спроведено. Само најавуваат, пуштаат во етер одредени известувања и соопштенија за борба со корупцијата, реформа во правосудството, јавна администрација и така натаму, меѓутоа во реалност ништо не е спроведено. Пред еден месец, ми се чини, излезе еден извештај од ДЗР
од Државниот завод за ревизија, во кој што го разгледале напредокот на Република Македонија во борбата со корупцијата. Ова е еден одличен извештај кој што еве ви препорачувам да го разгледате, а особено во извршувањето на стратегијата за реформи во правосудството, кој што вие или вашата владеачка партија за време на шарената револуција така жолчно ги застапува. Оваа стратегија за борба со корупцијата е донесена и има едно тело кое што треба да ја води целата таа реформа, Совет за реформи во судството, и во тој Совет за реформи во судството главен и одговорен беше Зоран Заев. Понатаму, член на ова тело, го немам материјалот пред мене, меѓутоа за наредниот пат ќе го земам за да ви го прочитам. Во ова тело, замислете, е и Љубомир Јовески. Во ова тело за реформи во судството. За спроведување на стратегијата за реформи во правосудството. Во ова тело се утврдуваат одредени приоритети, меѓутоа околу 60% од таа стратегија не е ниту отпочната. Дел од оние зацртани точки се отпочнати колку да се каже дека се отпочнати, и за сето тоа има одредено работно тело во рамките на Министерството за правда, меѓутоа надвор од Министерството за правда не излегле овие мерки кои што се предвидуваа со оваа стратегија. И да, член на ова тело е Љубомир Јовески, единствен кој што не е сменет. Досега ги сменивте сите членови на ова тело, на овој Совет за реформи во правосудството. Сите членови со текот на овие 5 години беа заменети, сменети, па си дадоа оставка, па не знам како што. Министрите сите се променија, беше Маричик, па не беше Маричик, па тој се шетеше од едно во друго тело. 5 министри за правда имате сменето за 5 години, но Љубомир Јовески останува таму. И што направи овој човек за реформите во правосудството? Затоа што на него можам да се повикам, затоа што тој е единствениот кој што до денес стои во ова тело? Ништо. И вие сега до денес упорни сте во вашата намера да го изберете за уставен судија. Не ви интересира ниту што велат странските амбасади. Не ви интересира тоа што министерот за правда Тупанчевски излегува на дебата на телевизија, на јавна телевизија, и кажува дека за се постои работно тело, ама Министерството не е надлежно, ама ние постапуваме оноку колку што можеме. И што? До петок треба да го смените и него? 6-тиот министер за правда ќе дојде? Зарем не се срамите од ваквите постапувања и во исто време да излегувате на телевизија и да кажувате дека ние сакаме да ја подобриме, сакаме да направиме нешто, еве заеднички да се бориме? Што правите вие лично за заеднички да се борите? Обстојувате во намерата Љубомир Јовески да биде уставен судија. Ако почнам да читам скандали од јавното обвинителство, нема да завршам денес. Меѓутоа имам заинтересирани колеги пратеници кои што сакаат да зборуваат, сакаат да ја искажат, и тоа со часови, нивниот впечаток и нивната мисла за тоа зошто Љубомир Јовески не смее да стане уставен судија, и ќе им оставам простор на нив. Меѓутоа ќе ви оставам простор и на вас, почитувана колешке, председателке на оваа комисија, да еве заеднички направиме нешто добро за македонското правосудство, да го измиеме образот кој што до денес цело време ни се валка, и да се договориме да го повлечете овој кандидат за уставен судија, бидејќи
Јас лично сметам дека тоа е и од интерес на граѓаните, и од интерес на нас, пратениците, да го зачуваме она мало достоинство кое што ни останало до денес. Ви благодарам. Ви благодарам.